Исти ја спроведе истражување во врска со перцепциите на студентите за нивната подложност на корупција. Спроведената анкета покажа дека дури 17,4% од студентите изјавиле дека биле изложени на избор на корупција. А студентското сместување е со најголем ризик од корупција, 35,8%. Дури 50,9% од испитаниците изјавиле дека би пријавиле избор на корупција. Најголема доверба помеѓу институциите за пријавување корупција кај студентите има ДКСК. Повеќе информации за тоа како да пријавите избор на корупција ќе најдете во водичот за заштита од избор на корупција на студентската популација на www.ise.org.mk.